Злетовица исчезна кај селото Жиѓанци. Алармот први го вклучија риболовците кои посочуваат на голем проблем за флората и фауната. Со години на ред во овој период од Акционерското друштво Водостопанство Кочани водата во Злетовица ја сопираат, а со тоа во прашање го доведуваат биолошкиот минимум за животна екзистенција на рибниот фонд, кој токму во овој период му е време за мрестење и истиот се прекинува. Информираат од Спортско-риболовното друштво Злетовица од Пробиштип. Од АД Водостопанство за овој проблем објаснуваат. Потребните 30% биолошки минимум на Злетовица се обезбедени и со тоа во прашање не е доведена екзистенцијата на рибниот фонд во овој дел од водотекот на Злетовица. Објасни директорот на АД Водостопанство Кочани, Благој Богатинов, за телевизија Стар. Пробиштипските риболовци кои од лани се концесирани за стопанисување со рибниот фонд не попуштаат. Тврдат на институционален начин ќе бараат Водостопанство да не ја секнува водата во Злетовица во овој период.